Од утре поевтинуваат 165 лекови во аптеките низ државава. Ова е девето по ред намалување на цената на лековите. Само со последната корекција, граѓаните и болниците ќе заштедат околу 653.000 евра. Досега, од сите овие осум претходно намалувања на цените на лековите, заштедени се над 33 милиони евра во здравствениот систем. Дел од тие средства се заштедени од страна на јавните здравствени установи и здравството генерално како сектор, а дел се заштеда на граѓаните преку намалување на цените на лековите во аптеките. Директорката на Агенцијата за лекови и медицински средства на Република Македонија истакна дека повеќето лекови се намалуваат повеќекратно, а некои од нив континуирано во сите девет фази на ревизија на цените. Лекови кои се користат за третман на висок крвен притисок, каде што имаме намалување од 50% кај рамиприлот и 40% кај валсартанот. Понатаму имаме намалување на хиконцилот, тоа е амоксицилин по генеричко име, значи антибиотик, каде што имаме намалување од 15%, имаме исто така големо намалување кај лековите кои што се користат за третман на депресија. Со ова девето по ред намалување на цените на лековите од 2012 година па досега се опфатени над 4800 лека, чија цена е намалена два или повеќе пати. Вкупната заштеда со тоа е над 33 милиони евра. Оваа системска мерка ќе продолжи да се имплементира и во наредниот период, односно веќе во октомври ќе следи и нова ревизија на цените на лековите.